Може ли управата на Осогово да доведе неколку од фудбалерите кои потекнуваат од кочанската школа, за да му помогнат на клубот во борбата за опстанок во Втората лига, која престои во пролетната полусезона? Ќе проработи ли кај фудбалерите локал патриотизмот, барем на одредено време, за да им се приклучат на жолто-сините во поставената цел која не е нереална и недостижна? Во фудбалските лиги во државата има неколку фудбалери кои потекнуваат од школите во Кочани, при што некои од нив се стандардни првотимци, а други во игра влегуваат од клупата за резерви. И со првите и со вторите може да се разговара и преговара за нивно преселување во таборот на Осогово, особено ако се има во предвид ситуацијата во која се наоѓаат некои од клубовите чии членови се и каде што припаѓаат. Телевизија Кочани дознава дека една од желбите на жолто-сините е Стојанче Стојов, кој игра за Каменица САСА, кој ако не се случи некое големо изненадување, најверојатно ќе испадне од Втората лига. Таму во клубот на Рударите се меркаат уште еден-два фудбалери кои би можеле да претставуваат заселување на Осогово. Паралелно се меркаат фудбалери и од други клубови кои би можеле да одиграат една полусезона во кочанскиот второлигаш. Меѓутоа, засега не се спомнуваат имиња, со цел да се избегнат шпекулациите.